Што се однесува до улица Моша Пијаде, тоа е веќе еден многу, многу посериозен опфат, каде што паралелно се работи на истата улица за изградба на нова фекална канализација, дополнително спуштање на сите кабли, на сите кабеловски оператори под земја и комплетно нова инсталација на електростопанство, тоест ЕВН. Некаде 50% од трасата е веќе завршена. Во следниот период ќе следува завршување на тие 50% на асфалтната подлога. Паралелно заврши и тендерската постапка и извршен е избор на оператор за изградба на фамозната улица 100, која што морам да кажам дека е една од најскапите улици во градот, бидејќи се работеше претходно во неколку наврати на изградба на потпорен зид, кој што чини некаде околу 300.000 евра, и тоа дополнително ги отежна целокупните градежни активности, но како и да е, оди се според план и динамика и јас очекувам дека улица Моша Пијаде до некаде октомври месец ќе биде комплетно завршена.